Добро вечер. Денеска на нашата програма ќе имаме еден несекојдневен дуел. Од мојата десна страна е пензионерот Тоде Јаковлевски, а од мојата лева страна е бизнисменот Игор Стојановски. Па ве молам, повелете. Јас разбирам во една држава да протестираат работници, студенти, административци, ама кај се видело у свет да протестираат пензионери? Мислам, на секој први земате пензија, земате, а седите дома. Користите бесплатен автобус, така? Да. Бесплатно здравство. До пред 7 години без пари на бања се бањавте. Епа, од каде тоа незадоволство кај вас баш ме интересира? Господине бизнисмен, по години овака млад човек, ќе кажам синко, лесно е да се збори кога ти е пон стомакот. Знаеш ли колку ми е пензија? Колку? 12.900 денари. Жена ми е упокоена, си умре пред 2 години, сам платям сметки. Зимно време, за струја 5.000 денари, за вода 1.000, за телефон 650 денари. Па, вие сте алчни, како да кажам, ќе си земете некоја поевтина тарифа на телефон, ќе готвите на ефтина струја. Колку пати се бањате неделно? Зимно време, 2 пати. 2 пати неделно се бањате? Па ќе се бањате зимно време еднаш неделно, па не бркате женски мајку му стара? Се усмрдам, бре, човек. Не е така. И сега да израчунаме. 5000 плюс 1000 плюс 650, 6650. Така ли? Да. Колку ми остануваат? 6250 денари. Ај објаснете, како јас да поминам 30 дена во месецот со само 100 евра? Што да јадам? Ко прво не е тачно, тоа не се 100 евра, тоа се 102 евра. Ако ко второ, вие немате потреба да јадете 3 пати на ден? Мислам, тоа не е здраво. За вашето здравје најубаво е да јадете 2 пати на ден. Не знам дали знаете, има еден режим на исхрана кој се вика аутофагија. Значи, се јаде 2 пати дневно од 11 до 18 часот. После тоа се пие чај или вода до следниот ден до 11 часот. Сакате да кажете да не јадам од 18 часот денеска до 11 часот утре? Па треба да ќе ми се залепат без синко. А, нема врска, мислам. Првиот месец е тешко, после се навикнувате по 2 пати на ден да јадете. Дури толку ќе ви стане убаво, ќе јадете и еднаш дневно. Со 200 денари на ден, со еден оброк имате кременадла, леп и парче сирење. Ао, па колку убаво ова звучи, без синко, по мене. И уште джевина ќе ми остане од тие 12.900 денари. Срам те, Вило. Си измотаваш тука со стар човек. Почитувани гледачи или почитувани пензионери, слушнавте дека аутофагијата му е мајката. Значи, вие пензионери, престанете да протестирате и да се глупирате. Пријатно. Така, господја водителки, сега да ви однесам во кафана на еден бифтек, може? Може, може. А јас? А, чеки ти, да видам колку има сад. А, 19 часот, ти си на аутофагија, значи... Не можеш ти. Ти само сега... Чајче, вода, до 11 утре са бајле. И ќе ти биде супер, ќе видиш. Ајде, принцеса. Ајде. Угрклан да ви залегне тоа бифтекот, угрклан. О, лоши едни.